Пријатели, добар ден и добро дојдовте во денешниве епизоди, односно денешнава епизода. Од Ангела, што е најдобро да се јаде за појадок и што би ми ја зголемило енергијата за вежбање? Ангела, што е најдобро да се јаде за појадок е прашање кое што чиј одговор е, тоа што за мене е најдобро да се јаде за појадок не значи дека е за секого од вас. Значи тоа се подразбира прво од следува од тоа дали кое е моето време што го имам јас за да си направам појадок. Второ, кои се моите останати обврски од денот, дали сум физички активен, дали не сум физички активен, али ако го генерализираме одговорот на тоа прашање, најдобриот начин и појадок е да биде нутритивна бомба. Што значи тоа? По мене појадокот е најважниот оброк во денот, затоа што во текот на ноќта додека ние спиеме, телото се регенерира и во превод тоа значи дека сите нутритивни вредности од претходниот ден, значи ако јас се што денеска сум јадел, веќе утре сабајле горе-доле ќе биде складирано на свое место. Значи, низ таа регенерација ќе се употребат протеините, мастите, јаглехидратите, вишокот ако остане ќе се складира своевремено како гликоген во мускули, во црн дроб, подоцна ќе се заскладира во масти и бидејќи ние денот го почнуваме со наши празни клетки, во превод дехидрирани и гладни клетки, народски кажано, тоа значи дека тебе ти треба оброк кој што ќе ти донеси и протеин, и масти, и јаглехидрати, и витамини и минерали, значи комплетна нутритивна вредност, се разбира и вода, затоа што во текот на ноќта и дехидрираме, се губат некаде литар до литар и пол течност, односно вода. Така да, за како да го припремиш појадокот, кои продукти да ги имаш, искрено не знам да ти одговорам, генерално да дадам одговор. Ако сакаш да го индивидуализираме тоа, може да ми кажеш прво што твојот ден подразбира како ти изгледа. Она што јас го правам, користам протеински шејк во кој што додавам најчесто мојот шејкот кој што секако е веќе нутритивно среден. Јас го правам со вода, му додавам му додавам овес, му додавам ленено семе, му додавам растителни влакна, му додавам банана, му додавам мурми, му додавам можеби протеин и тоа е мојот појадок. Али ако тоа ти го превземеш ти и почнеш да го правиш, не верувам дека ќе го имаш како потреба, причина што јас сум машко, трошам повеќе калории, плюс генерално 3 до 4 пати неделно вежбам. Така да, најдобар појадок ти е можеш да најдеш начини само како нутритивно да го обезбедиш максимално. Сега пак ќе ти кажам продукти, тоа треба да малку повеќе можеби ја и ти разговараме, затоа што не знам кои ти се ставовите у глава пред се, што ти јадеш, што не јадеш, дали си интолерантна, не си интолерантна, дали мислиш дека одреден производ додаток е хемија, дали не мислиш, значи тоа е веќе прашање на кое што само индивидуално можам да ти одговарам. И исто те прашувам што би зголемило енергијата за време на вежбање? Енергија за време на вежбање прво ќе ти зголеми добрата исхрана која што ќе имаш во делот од денот пред вежбањето и општо во твојот начин на живот. Ако ме прашуваш за суплемент, она што јас би можел да ти го препорачам, јас што користам пред вежбање е чај, кој што е врз база на црн чај, зелен чај, значи има во својот состав кофеин. Можеш да користиш како додаток во исхрана гуарана, али повторно не гуарана енергетскиот пилок, туку гуарана билката која што можеби ќе ја најдеш како додаток или како прав. Можеш да користиш кафе, можеш да користиш зелен чај или црн чај, можеш да користиш L-карнитин, значи има додатоци кои што ќе ти помогнат, но сепак клучното е исхраната и нормално ако имаш хардкор малку тренинзи, во тој случај и ако ти се на сабајле, осигури се дека имаш добар извор на шекер кој што ќе ти дава енергија и нормално протеин доколку се работи за тежински тренинзи, значи упрево тоа значи можеш пред тренинг да изедеш на рака суво грозје и бадеми, кои што ќе ти обезбедат или не знам, јас знам често или глебија да изедам една рака, затоа што има одржлив јаглехидрат и знам дека каскадно ќе ми дава енергија во текот на тренингот.